По трет пат годинава во Новаци, во организација на општината и Културно-иновативниот клуб, се одржа литературниот фестивал „Мост на две срца“, на кој земаат учество ученици од основните училишта. Одговорот на училиштата кои што учествуваат оваа година навистина многу не изненади, бидејќи имавме 12 училишта кои што беа учесници од четири општини, од општина Могила, општина Кривогаштани, општина Битола и општина Новаци. Фестивалот има тенденција да добие еден меѓународен карактер и се трудиме да го одржиме, нели, во, ете, вакви малку тешки околности. Меѓутоа, се надевам дека соработката со училиштата и со поддршката од Педагошкиот факултет, нели, од институциите, од училиштето во Новаци како партнери, од општината Новаци ќе продолжи понатаму и ќе си има една, нели, едно ниво, една тежина. Фестивалот е со интенција да прерасне во меѓународен и е во партнерство со Педагошкиот факултет од Битола. Пред се ја поздравувам иницијативата на Културно-иновативниот клуб од Новаци, затоа што секогаш се вклучува пред се во проектни активности како иницијатор, реализатор на многу активности од овој тип, особено овој детски фестивал кој што ми се чини дека е единствен на овие простори во рурална средина, да собере толку многу деца на едно место во основно образование и од оделенска настава и во предметна настава, а конкретно соработката со Педагошкиот факултет е преку Центарот за литература, уметност, култура, ораторство и јазик, кој што сега, да речем, скоро е формиран на Педагошкиот факултет Битола. Ние едуцираме кадри кои што се вработуваат и во основното и во средното образование, така што соработката е на секое поле. Значи, соработуваме и со менторите во основните училишта, во средните училишта и нашите студенти активно се вклучуваат во едни вакви манифестации. Јас конкретно сега бев дел од жири комисијата, значи на тој начин ја остваривме конкретно соработката. Меѓутоа се надевам на идна поплодна соработка во која што ќе вклучиме и студенти и студентска организација. Во поддршката на ваквите поттикнувачки активности на младите, општината е постојана. Овие мостови ги градиме преку книгата. Има голема заинтересираност, тука учествуваат и многу други основни училишта тука од регионот, па доделуваме награди прва, втора, трета за најуспешните. Во главно, во соработка со Културно-иновативниот клуб и општината ја организираме трета година ние и ќе продолжиме и понатаму. Ние како општина секогаш овие културни манифестации ги поддржуваме, све со цел овие младите да ги поттикнеме да учествуваат во ова книжевно творештво. Во рамки на фестивалот денеска беа одликувани со благодарници учесниците, а со прва, втора и трета награда најуспешните творби на овогодинешната тема „Моето срце твори во родниот крај“.